Премиерот Христијан Мицковски потврди дека владата е целосно подготвена за суштински разговори насочени кон деблокада на евроинтеграциите, но истакна дека нема да има попуштања од тековната позиција. Премиерот нагласи дека клучен предуслов за напредок е взаемната подготвеност, посочувајќи ја Бугарија како страна што треба да демонстрира волја за конструктивен диалог. Не знам дали е можно да се направи некаков исчекор, но знам дека ќе сториме се што е во наша моќ да се обидеме нашето прашање да го представиме онака како што е пред сите светски авторитети. И тоа го направивме во изминатиот период. Дали ќе има некаков напредок, не знам. Дали ќе има промена на нашата позиција, нема да има. Затоа што нашата позиција се темели на принципи и аргументи. И тоа сме го кажале да не се повторуваме цело време, барем до сега стотина пати. Доколку има волја, има и начин. Тоа не зависи само од нас. За танцување треба двајца. Некогаш може би повеќе. Но во случајов треба да имаме некој соговорник кој што ќе сака да разговара. Ние сме подготвени, секаде ја представуваме нашата позиција и ќе продолжиме да ја представуваме. Мицковски најави дека до крај на декември ќе го посети Брисел два пати, надевајќи се на позитивен исход преку засилен дипломатски ангажман. Тој нагласи дека нема да има одстопување од позициите, но дека е важно македонските аргументи да бидат правилно представени пред европските партнери. Ке се бориме, сега ништо нема да ни падне ако седиме и чекаме само со скрстени раце или со бело знаме мафтаме како што до сега беше. Ке се бориме, животот е борба, така што секој ден се повеќе и повеќе ке се бориме. Тоа е и битно е да победуваме и мислам дека од поразите што ги нижевме изминатите 7 години постепено полека излегуваме од таа летаргија и почнуваме да победуваме. Според него, позицијата земете или оставете повеќе не е присутна во европските преговори. Актуелниот пристап се фокусира на барање компромисни решенија. Мицковски порача дека Македонија ќе продолжи да се бори за своите европски перспективи, без да се откаже од принципите и позициите. Напредок во евроинтеграциите ќе зависи од заедничката подготвеност за компромис и споделена визија за еднината.